11 osigurителни компании за неживотно осигурување исплатија 978 милиони денари или 15,9 милиони евра за настанати штети на своји осигуреници во првите три месеци годинава. Во првите 90 дена од годинава осигурителните компании исплатиле речиси 23.000 штети на осигуреници и тоа е 30% повеќе од истиот период лани, покажуваат официјалните податоци на Агенцијата за супервизија на осигурување.